Родителите, човече. Добро, што мислиш, колку време им требало да го направат ова? Ова? Ако го правеле со ЦНЦ машини, недела дена максимум. Но чекај, зашто викаш им требало да го направат? Кај знае дека се поише луѓе, може еден човек е само. Па сите овие резби се како сцени од Светото писмо, така? Да. Освен една. Не ја видел? Па има една каде што има тројца луѓе, што не се светци, има чеканче и длето во рацете. Така да, 100% не правеле со ЦНЦ компјутерски. И сега тоа ќе му даде на некој начин као автопортрет на дрворезбарите, а? Па дрворезбари или копаничари, како што некои сакаат да ги наречат, ама тука останува прашањето кои се тие. Се наоѓаме во непосредна близина на Кале, пред еден од најзначајните споменици на културата во Скопје, црквата Свети Спас. Се запрашавме што е тоа што ја прави толку значајна. Како прво, во нејзиниот двор се наоѓа гробот на славниот револуционер Гоце Делчев, а како второ, чудо на црквата е иконостасот, кој заедно ќе го истражуваме во оваа епизода.